Компаниите активно ги користат мерките за вработување од оперативниот план на владата. Се реализира уште една успешна приказна како резултат на проектите Македонија вработува 1 и 2, преку кои што досега се отворени нови 24.000 работни места, од нив 5.300 нови вработувања само на последниот повик. Користевме од мерките кредитирање на вработување на млади лица до 29 години на 29 години. Исто така тоа ни помогна за инвестиција во нова опрема. Преку мерката кредитирање на правни лица, секоја компанија која што сака да вработи лица добива по 3000 евра кредит или 4000 евра за вработено младо лице до 29 години со период на враќање на средствата грејс период од една година и 1% годишна камата. Во мерката само вработување со кредитирање над 103 лица, невработени лица, аплицирале да отворат бизнес преку оваа мерка. Тој број на невработени е намален за 47% во нашата општина. Ако во 2006 година бројот на невработени беше 7000, прилик околу 7000 граѓани, 7600, сега тој број е отприлик околу 4000 граѓани што барат активно работа. Утре е последен ден за аплицирање за мерката кредитирање. Мерката самовработување со грант заврши. За неа заклучно вчера пристигнале 1300 барања.